Крадете трошоци и инсталирајте фотоволтаични централи, само со намалување на потрошувачката за електрична енергија, фирмите ќе може да ја пребродат зимата, апелира индустриската комора. Одлуката на владата за ограничување на маржите на цените на отворениот пазар за електрична енергија на 10% е добра, но не и комплетна мерка. Според првиот човек на индустриската комора, Трајан Ангеловски, следен чекор мора да биде субвенционирање на сметките за струја за фирмите. Во спротивно, производствените капацитети ќе бидат принудени да запрат со работа. Ние веќе тоа го нагласивме дека државата треба да определи одреден праг до кој ќе може да се толерира таа цена, а над таа цена веќе да се смета дека се наоѓаме во една кризна состојба, како што и е прогласена, и државата би учествувала во субвенционирање на тие сметки. Постојат повеќе мерки, меѓутоа генерално значи треба да се влијае на намалување на количините кои ќе се потрошат, на монтирање на фотоволтаични системи доколку е можно, со ограничување на маржите сега треба да се влезе во технички детали. Црните сценарија се поизвестни со наближувањето на зимата, вртоглавите цени на електрична енергија и најавите за недостаток на струја на зима ќе ги принудат компаниите да размислат дали да продолжат да работат. Особено тешко според Ангеловски е да се направат проекции за трошоците кои предстојат, бидејќи пазарната цена на струјата варира и до 100% разлика. Навистина се плашиме да помислиме како ќе биде во декември, јануар, во критичните месеци. И знаете, оние кои највеќе трошат енергија ќе мораат да превземат одредени мерки, доколку не можат да ги плаќаат сметките, се знае. Одговорот е стопирање на одредени производствени процеси, зголемување на цените и сето она, сите оние пазарни и економски категории кои им стојат на располагање. Сојузот на стопански комори на Македонија испорача 15 барања до владата. За сега ограничувањето на маржите на електричната енергија е прифатено, а владата дополнително од 50 на 20 одстоја намали и маржата на електричната енергија која се испорачува од кран снабдувач, односно ева на снабдување. Министерот Бектеши тврди дека дел од јавните институции, општини, основни средни училишта, но и фирми се самите виновни што сега добиваат за 50% повисоки сметки затоа што тие не успеале навреме да случат договори за снабдување со струја. Се погласни се, најавите дека освен компаниите, се загрозува и функционирањето на општинските и државни институции, каде што сметките за струја скокнаа неколкукратно.